Здраво! Денес ни серија на чекори ќе ви покажеме како се издава потврда од казнена евиденција за физички лица. Услугата наменета за физички лица со која се потврдува дека против лицето не е осудувано согласно казнената евиденција. Услугата ќе биде поделена на две посебни услуги за физички и правни лица. Одиме на веб страницата на националниот портал за e-услуги uslugi.gov.mk. Натискаме Најави се и ни се отвара делот за најавување каде претходно сме веќе регистрирани. Во полето корисничко име го впишуваме нашето корисничко име, што вообичаено е наша емаил адреса, и во полето лозинка ја впишуваме нашата лозинка. Потоа кликаме на Најави се. Со завршување на оваа акција ќе дојдеме до страната на нашиот профил на националниот портал за e-услуги. Овде ја бираме опцијата Пронајди услуга и од подменито ја бираме опцијата Правосудство и човекови права. А потоа одиме во следното подмени Правен систем. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја бираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на Издавање потврда од казнена евиденција за физички лица, за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Потоа, откако ќе се запознаеме со деталите за оваа услуга, кликаме на Аплицирај, која ќе не однесе на делот за поднесување на барање за оваа услуга. Овде, од паѓачкото мени, избираме јазик, при што со изборот на јазикот започнува процесот на вчитување на нашите податоци и креирање на барањето за електронската услуга. По вчитувањето на нашите податоци, порталот за оваа услуга ни бара да избереме институција до која се аплицира барањето. Во нашиот случај, системот според IP адресата на нашиот компјутер ни ја дава соодветната надлежна институција за тоа место, а во нашиот случај тоа е Основниот суд Струмица. Ја бираме опцијата со кликање и продолжуваме надолу со пополнување на празните полиња, односно, освен веќе пополнетите полиња, порталот ни бара и моминско презиме, се разбира доколку барателот има такво, потоа име и презиме на таткото и на мајката на барателот, државјанство, па улица и број, кои доколку ги има автоматски ќе се пополнат од профилот на барателот на националниот портал за e-услуги. Потоа следува цел на потврдата и на крај датум на поднесување. Следен чекор е да се кликне на Поднеси, при што ни се покажува веќе креираното барање, и следен чекор е да се кликне на Потврди. Постои и опција да се зачува веќе креираното барање за покасно да се поднесе. Тоа се прави преку кликање на Зачувај, но и да се откаже истото со кликање на Откажи.